Да, на сметката нема пари, а за плаќање има многу. За струја, вода, рата за кредит или УJП. Секако, празна сметка не сака никој, а најмалку банкарите. Затоа и следува секогаш болната блокада. Блокираат. Банките го тоа користат со извршителите да дојдат до пари, повише народот да го плачкат. Не ни најавуваат. Нема, одма одат, одма блокираат они. А треба прво да ти пушти извести, да ти извести, ако не платиш тогај. Ова е проблем со кој во моментов се соочуваат над 60.000 граѓани во државата, велат податоците од Народна банка. Посликовито, тоа значи исто како на граѓаните од три града со големина на Кочани, Делчево и Пробиштип, во моментов сметките да им се блокирани. Многу е, многу е, тоа е прекомерно многу. Према сиромаштијата е многу тоа да го блокира сметка. Но проблемот со блокираните сметки значи и нов трошок. Граѓани се жалат дека за долг од неполни 100 евра, банката и пресметала речиси 50 евра за деблокирање. Доколку се примени присилна наплата, тогаш проблемот е двојно поголем. Блокадата на сметките најсликовито ја прикажува народната сиромаштија која зема се поголем замав. На пример, во декември 2013 имало 41.463 лица со блокирани сметки. Во декември 2014 нивниот број се зголемил на 60.463 лица, или за речиси 46 на сто повеќе. Во делот на блокадите кај фирмите, процентот на раст е 3,6, односно од 40.700 лани, тој број пораснал на 42.200.